Градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ не смеат да вработуваат исклучиво партиски, а притоа квалитетот на кандидатите да биде ставен во втор план. Јавно изјавувам дека тоа не смее да се случи, изјави денеска претседателот Христијан Мицкоски. Тоа се све луѓе кои што се свесни, но и совесни луѓе. И они сакаат општините каде што тие управуваат и се градоначалници да одат напред. А само со мерит системот можеме да идеме напред. И јас како човек, еве, доволно е оваа јавна изјава што ја кажувам, а и во личните наши контакти, секогаш инсистирам на мерит системот, никогаш не инсистирам на балансерот, бадинтерот или пак партиската книшка. Освен градоначалниците, сега Мицкоски тврди дека мерит системот како фактор за вработување ќе биде клучен и доколку партијата дојде на власт. Во иднина, доколку ја добијам можноста да ја водам владата и да бидам прв во системот на институции со кои што владата ќе управува и ќе менаџира, можам да ви ветам дека токму меритократијата ќе биде основа, односно мерит системот ќе биде основа со кој што ќе се раководам, бидејќи квалитетот е оној кој што треба да ја води Македонија напред, а не балансерот или бадинтерот или партиската книшка. Проблемот со партиските вработувања се смета за една од најголемите причини поради кои младите си заминуваат од земјата. Дури 8 до 10 млади се убедени дека вработувањата одат по партиски терк и од овие причини не гледаат перспектива за останување во земјата.